СДСМ обвинува дека владата подготвува терен за уставните измени преку прифаќање на францускиот предлог, МНР пак демантира. Фаќа ли државата нов европски курс или пак станува збор за уште една политичка пресметка? Видете, многу е значајно нашата влада да покаже дека работи на откочување на македонските преговори, преку соработка, преку контакти со сите држави членки на ЕУ, вклучително и Бугарија. Во дадениот контекст не треба да заборавиме дека комисијата за септември подготвува документ во контекст на тоа како би изгледале форматите на членството на ЕУ во иднина, со посебен фокус на веројатно на Црногорскиот договор за пристапување. И очигледно е дека постои притисок од страна на државите членки врз комисијата да работи многу повеќе на прашањето на проширувањето, а и има очекувања од двете влади, Франција и Германија, во контекст на тоа дека проширување веројатно многу поверојатно да се случи во наредните неколку години, така да се надевам дека нашата влада очекува дека ќе се возиме ќе се качиме делом на тој воз или ќе го фатиме тој бран, поради што и е за поздравување доколку се работи на форматите, модалитетите на кои што би го продолжиле ние нашиот процес на пристапување формално, надвор од оно што досега велиме, ние сме предводници во одредени реформи, меѓутоа стагнираме на формалниот пат. Кои опции устануваат на Македонија? Каков е вашиот став и за оние кои што веќе се вртат во јавноста? Зборуваме за гаранција од ЕУ, иако веќе го знаеме ставот на еврокомесарката Кос, потоа така наречените внатрешни гаранции, уставните измени со одложено дејство или уставните експерти да направат механизам со времено дејство, односно во случај на бугарско вето, тие да не бидат неповратни. Видете, мислам дека првата точка е онаму каде што започнав, односно контактите со останатите држави членки за да се појасни специфичниот случај на нашата преговарачка рамка се неопходни, бидејќи луѓето кои што се задолжени за овој регион, кои што се задолжени за проширувањето, често пати во сите држави членки се менуваат и притисокот е на нас да го појасниме нашиот случај. Всушност денеска во одреден формат тоа и се обидува министерот Мусунски да го направи во Политико. Меѓутоа за мене мислам дека внатрешен модел во кој што и онака уставните измени сами по себе повлекуваат измени на многу останати закони, кои што е еден период кој што кој што трае. Знаеме од искуството од Охридскиот рамковен договор дека тоа не се случува преку ноќ. Веројатно одреден внатрешен механизам во кој што државата од една страна ќе бара отворање на повеќе кластери, преферентно на сите кластери на нашата втора меѓувладина конференција, па да видиме што ќе успееме да добиеме, со механизам во кој што промените на одредени закони внатрешно би биле можеби врзани со кластерите и со нивното затворање, би можело да биде на некој начин напред кон откочување на втората меѓувладина конференција, но повторно за тоа ни треба политичка волја која што мора да се изгради заеднички во државата, а не преку препукување помеѓу опозицијата и владата, бидејќи знаеме каде не доведе тој начин на функционирање досега. Изминатиот период повторно се отвори темата за протоколите, дали се дел или не се дел од преговарачката рамка, особено после изјавата на шефот на дипломатијата Муцунски, но и на премиерот Мицкоски, дека протоколите не се дел од рамката. Каков е вашиот став? Може ли малку повеќе да ни разјасните околу поврзаноста на документите? Видете, преговарачката рамка се повикува, го споменува членот 12, протоколите, односно како годишни записници се директен резултат, односно производ. До сега имаме 2 годишни
протоколи со обичен фокус кон вториот, во кој всушност се вградени голем дел од обврските, како и стапувањето на сила на потенцијалните уставни измени како услов всушност за одржувањето на втората меѓувладина конференција. Овој формат, ова вклучување на овие билатерални договори во преговарачката рамка е своевиден специфичен модел. Некои го нарекуваат и преседан во нашиот случај, тоа го нарече на времето австриската министерка за Европа. Но не треба да заборавиме дека и самите договори со Бугарија, како и договорот со Грција, се и директно вклучени во нашата преговарачка рамка, што значи дека многу повеќе фокус би требало да се посвети на градење на позитивна клима со сите држави членки и со Бугарија во контекст на работење на спроведувањето на овие договори и со Грција, наместо на формалната улога. ЕУ во тој случај честопати Европската комисија вели дека тоа е една конструктивна неизвестност, односно до која мера е протоколот вклучен. Јас не сум сигурна дека насоките кон барање на правно мислење од страна на службите на Советот ќе вродат некој плод. Мислам дека тука ни е веројатно патот по трнлив од она што ние го очекуваме. Меѓутоа, повторно ќе речам, градењето на позитивна клима преку било кој начин е веројатно најдобрата алатка за да може да се справиме со форматот на тоа каде се наоѓа каде се наоѓа формално протоколот. Бугарија ќе ги има, поради тоа што Бугарија ќе ги има на располагање секако мноштво од инструментите, како што ќе ги имаат и другите држави членки, поради што и веројатно фокусирањето на контактите на политичко, меѓутоа и на човечко ниво е најдобро, а веројатно аспектот на добрите вести овие денови е и продолжувањето на работата на поврзувањето на коридорот 8 кон Бугарија, што веројатно долгорочно ќе придонесе кон можеби не во наредните неколку години, меѓутоа ќе донесе кон поврзување кое што ни недостига многу.